контаминираната вода, која што многократно е поконтаминирана доколку ја конзумираме од пластична шиша, колку што имаме можност конзумирањето на таква вода да се избегнува, бидејќи ние не знаеме како таа вода е третирана, значи доколку тие шишиња се чувани на повисока температура или изложени на сонце, знаеме дека тие микрочестички дополнително се испуштаат во водата што се наоѓа во пластичните шишиња, а особено доколку ја пиеме директно од шиша, исто така се смета дека поголемо количество на микрочестички внесуваме, така што водата која ќе видиме дека секојдневно конзумираме сигурно најмалку 2 литри во денот, тоа е навистина една огромна количина на пластика што ние внесуваме во себе. Не случајно се вели изгледаш онака како што се храниш. Многу е битна исхраната и освен генетиката секако и дали воопшто знаеме што јадеме и што конзумираме. Мислејќи дека јадеме здраво, а всушност јадеме пластично. За пластиката во исхраната, не само за надворешен изглед што велиме често ова е долина на пластичарите, ова е сепак тема која е многу битна за сите нас со доктор Марија Илиевска, доктор ендокринолог и Татјана Горжанова, зборуваме за исхраната и штетните микро и макро нутриенти во исхраната. Дали воопшто знаеме што јадеме? Така, микро и макро уствари, да, и пластични делови што ги внесуваме, ама за тоа сепак ќе оставиме Марија повеќе да зборува, бидејќи сепак е тоа нејзина тема. Дефинитивно, интересна тема, верувам дека ќе го задржиме вниманието на нашите следачи. И верувам дека и не многу говорена тема. Микропластиката тоа се ситни честички кои што се со многу мал диаметар, најчесто невидливи за голо око, каде што веќе може слободно да кажам дека се насекаде околу нас. Во храната што ја јадеме, во почвата, дури и во водата што ја конзумираме, но и во воздухот што го дишиме. Зошто тие се проблем на денешницата? Заради тоа што самата пластика која што е насекаде околу нас ја има таа способност за деградација да трае доста долго време, односно да биде десетици и стотици години и таа всушност не исчезнува, туку се ситни на се помали парчиња и доведува до формирање на тие микрочестички, односно микропластика. Зошто е тоа проблем? Веќе излегуваат студии, информации од студии, каде што се добиваме не многу охрабрувачки резултати, дека овие микрочестички се депонираат во нашето тело и предизвикуваат низа на нарушување на нашето здравје. Знаеме дека се невротоксични, се поврзуваат со појава на Алцхајмерова болест, се појавуваат со појава изголемување на ризикот на одредени малигни заболувања и верувам со оглед на тоа што се уште одредени студии се во тек, допрва ќе слушаме за негативните ефекти на микрочестичките. Дури одредена студија укажува дека еден просечен човек во текот на една година внесува од 39 до 52 илјади ситни вака микропластични честички, што е навистина на фрапантна бројка и тоа кога ќе земеме во предвид дека е акумулативно, односно ние тоа секојдневно, секоја година го внесуваме, навистина допрва ќе ги сведочиме негативните импликации. Во кеси? Црна кеса е една од големите. Една од големите или две може би изедени во тек на една година. И навистина тоа е еден фрапантен податок кој што треба навистина да не освести, да ни ја подигне свеста, да бидеме поопштествено одговорни и да таму каде што може да делуваме лично, да ги превземеме тие чекори. Или ќе се научиме да ги метаболизираме и ќе стане таа микропластика дел од нормалниот метаболизам. Тоа навистина може да се случи, меѓутоа верувам за таа еволутивна, за таа еволутивна приказна да се случи потребни се стотици илјадници години, така што сите ќе бидеме пластични. Значи ние сме фактички рециклираме пластика. Преку продуктите на метаболизмот нешто ќе излезе, нешто иде у крвоток, така да сите сме пластични. Мозок се таложи. И сите сме ние пластични. Сите сме, не само оно што велиме пластични со ботокс и филери, сите сме пластични, без ботокс и филери. Тоа навистина, мислам,
има и во инфертилитетот на вистина Да, импакт, огромно. особено се говори за делувањето на микропластиката врз машкиот стерилитет, дека се смета од еден од поважните фактори кои што влијае на квалитетот на спермата. Верувам дека со текот на годините ќе ги гледаме и негативните импликации врз женскиот инфертилитет. И сега клучното прашање е како да ги избегнуваме овие микрочестички. За жал, тоа практично е невозможно, бидејќи контаминирани се океаните, значи водата што ја пиеме, и рибите, и морската храна што ја конзумираме, и почвата каде што растат зеленчуците и овошките. Меѓутоа, треба сепак да сме свесни контаминираната вода, која што многократно е поконтаминирана доколку ја конзумираме од пластична шиша, колку што имаме можност конзумирањето на таква вода да се избегнува, бидејќи ние не знаеме како таа вода е третирана, значи доколку тие шишиња се чувани на повисока температура или изложени на сонце, знаеме дека тие микрочестички дополнително се испуштаат во водата што се наоѓа во пластичните шишиња, а особено доколку ја пиеме директно од шиша, исто така се смета дека поголемо количество на микрочестички внесуваме, така што водата која ќе видиме дека секојдневно конзумираме сигурно најмалку 2 литри во денот, тоа е навистина една огромна количина на пластика што ние ја внесуваме во себе. Значи, одбегнуваме од азбестни цевки да пиеш вода, одбегнуваме од пластични цевки од каде да се пие вода. Па идеално би било од некој поток од извор од планина, меѓутоа добро, и водата од чешма нема да може може да се користи. Да, се уште имаме здрава. Да, се уште имаме здрава вода, може да се филтрира. На крај веројатно калциумот се научивме да го метаболизираме, така да е дел од нас, пошто е многу калцифицирана водата, пошто преку карстни предели поминува таа вода што ја пиеме од како ни сито. Да. Природно сито. Ама тоа е природно сито, природно ја прочистува. А за пластиката и за инфертилитетот ќе потврдам дека е исто така докажано и негативниот ефекти врз јајните клетки, затоа што се соочуваме со се повеќе и млади луѓе кои што све и навидум во ред, например, кога ќе добиеме, пошто ние имаме привилегија да во текот на процесот на инвитро да ги видиме од блиску јајните клетки како изгледаат и да видиме дека има проблем во самата клетка, дека има зголемување на одреден тип на органели како што е ендоплазматичен ретикулум, што укажува на тоа дека самата клетка е во стрес, дека била во стрес пред да, значи во самото тело од кога пред да ја извадиме. А веројатно еден од стресовите е изложеност на токсини кои што ги вдишуваме. Актуелни теми имаме за тоа што све се горело во нашата земја и што све ние сме внесувале, и потоа ќе се чудиме зошто имаме неплодна нација, односно зошто имаме толкав процент за инфертилитет, зошто имаме толкав процент на онколошки пациенти заболени, и исто така, значи, и самата микропластика која што ја конзумираме, и ние нема начин како да избегнеме, ја конзумираме секојдневно преку храната, ја вдишуваме од модерната облека, веќе не се носи од природни материјали облека, туку се носи, барем ние обичните луѓе не носиме свила и памук, туку носиме вискоза, носиме микрофибер влакна. Тие микрофибер влакна ќе ни објасни како се разградуваат и како влегуваат во самиот орган и во самите клетки и влијаат. Значи ние со инвитрото директно го гледаме ефектот на модерниот живот, за кој што не зависи само од нас, колку и да внимаваш, колку и здраво да се храниш. Пак има некој, ќе дозволам и оваа емисија да искористам за тоа, пак има некој доволно неинтелигентен да внесе нешто во оваа држава за личен профит, кое што ќе го уништи населението, или кое што исто така некој друг кој што нема доволно свесно за тоа како треба да се складира ѓубре. А ние во државата имаме таков проблем, ние не знаеме како да се однесуваме према ѓубрето, од било каков тип, не само органско, туку и неорганско, тука влегува и текстилното ѓубре, кое што влијае врз нашите животи и врз нашето здравје. И мислам дека тоа е најголема зло што може да се направи врз еден народ. Геноцид. Да не знаеш, геноцид, буквално. Намерно да внесуваш нешто што знаеш дека е штетно за твојот народ, и намерно и да не знаеш и да не бидеш организиран како тоа да се реши и да се среди, за да не го убиваш сопствениот народ. И колку и да внимаваме, ова што велиме, да се кажав, не е тоа од лично да само лично внимавање. Тоа е од колективно внимавање. Ние мора, и мислам дека
ние мора постојано да зборуваме за тоа и мора постојано народот, односно обичниот човек, тоа да го бара од тие кои што доаѓаат на власт. Да му се даде основно право да дише чист воздух, да јаде нормална, релативно здрава храна, да пие чиста вода, да има право на базичен нормален живот и да има право на репродукција. Ништо од ова не е задоволено од оваа наша земја. Така е. Базичните работи не се задоволени за жал. И колку да се внимава, пак не може да се го спречиш ова се. Може луѓе фанатички да јадат дрвени посуди како во старите добри времења, од стаклено шише, еве и да носиш природни материјали. Што правиме со воздухот? Па нешто, да, што правиме со храната, како што кажа, во самите риби и во самиот морски свет што ние конзумираме како здрава храна, како здрави масти, уствари, како здрави масти преполни со микропластика. Дури има студии кои што покажуваат дека ова микропластика веќе се таложи кај бремените жени, односно кај фетусот, доколку бремената жена конзумира, сигурно конзумира храна која што е контаминирана со микропластика, така што и неродените деца уште во стомакот на мајката се експонирани на овие микрочестички. Па ние инхалираме со тоа што ги сушиме, а лиштото по дома и во сушара, на пример. Да, нели, како што искоментирав дека микропластиката исто така ја дишиме. Тоа значи дека доколку користиме облека која што не е од природни материјали како што е памук, волна или свила, доколку е со акрилни компоненти, доколку е полиестер, во текот на менаџирањето, односно чистењето и сушењето на храната се испуштаат тие микрочестички, односно микрофибер влакна кои што имаат во себе микропластика и дури едно истражување беше направено дека оние домаќинства кои што користат машина за сушење на алишта во своите домови, дури до 40 пати се повеќе изложени на тие микрочестички и микропластика која што дел секако ја вдишуваме. Се уште не... И плюс сметката за струја поголема. Секако, значи две зла. Да. Но генерално дури ако се сушат дома, да речеме во соба, во ходник, затоа што надвор е загадено, па дома ги сушиме обично, не во сушара. Не, сушарата секако е механичкото менаџирање на вртењето, да, и третирање на самата облека прави откинување на тие парчиња и нормално е дека поголема е експозицијата, но исто така и перењето на лиштата во машина, бидејќи со самото вртење на тие алишта, таа вода која што секако содржи условно речено микропластични честички, мора да оди некаде, а финалното завршување на таа вода е во океаните. Таа вода секако дека е истата вода каде што се развиваат, растат и пливаат риби кои што ние потоа ги ловиме и ги конзумираме. Значи тоа е еден круг каде што ние самите себе си се загадуваме и се труеме со таа микропластика. Дури сметам дека треба да се подигне нивото на свесност, таа брза мода која што нели особено ние женскиот пол доста ја фаворизираме и сакаме да бидеме во тек со модата, да купиме парче плюс, нели секој месец, секоја недела веќе излегуваат нови алишта кои што со тоа компулсивно купување ние неминовно го контаминираме светот, бидејќи ги мотивираме тие модни индустрии повеќе да создаваат облека и поевтини парчиња. Од друга страна, секако дека континуираното манипулирање со таа храна, со таа облека прави загадување со микрочестички од секој аспект. Значи, културата на конзумеризам од една страна ја развива економијата, а од друга страна не уништува нас како човечка раса. А да не дадеме пример и оние буквално фрапантни податоци кога се фрла во реки, во езера и Охридско езеро, полно е со кеси, полно е со пластични шишиња, а знаеме дека делфините, не знам колку имаше податоци, колку умираат и риби од за лепење на пластиката на кесата во нивните бели дробови, едноставно умираат. Го убиваме животинскиот свет поради нашата несовесност, токму од пластиката. Дадовме нели едно време идеја да не се купуваат пластични кеси, меѓутоа ја не гледаме што го купуваме дека е еколошка пластика, нешто баш сум талична на таа тема. Значи пак пластика, пак пластика, пак се пие кафиња од кафемати пластични.
Тоа е Има една што не капка во правиме. морето на проблеми, Да. така што сметам дека треба доста повеќе да се обрне внимание ние, ако влезете во еден маркет ќе видите колку самопластична амбалажа во одредени моменти дури и безпотребно се употребува кога имаме овошје и зеленчуци кои што без проблем Може може да се да купат на бидат кило. без пластична амбалажа. Ние имаме за нели визуелно подобро да го привлечат купувачот, имаме безпотребно употребување на таа пластична амбалажа и тоа не е само во тој сегмент. Доколку ја подигнеме свеста и забележиме тоа што е околу нас, ќе видиме дека многу производи навистина безпотребно дополнително употребуваат пластични амбалажи и пластични компоненти кои што на крајот завршуваат во нашето тело. Страшно. Овие информации дури звучат многу страшно. И мислам дека импликациите допрва ќе ги осознаваме. Како да се, да дадеме на крајот подкастов една порака до бремените жени, до младите жени, на што да обрнат внимание повеќе, кога некои работи не може да се спречат, но што можат да превземат во текот на својот живот кога се благословени или кога се уште во таа фаза на забременување? Секако дека најдобро е и важен совет е доколку се во можност да употребуваат органски производи, значи производи кои што знаат на кој начин се одгледувани. Секако дека не можат да вршат контрола со каква вода ќе бидат наводнувани низ цел тој процес, како ќе бидат менаџирани, меѓутоа колку се повеќе можност да избираат органски продукти. Да не ги забораваме тука и пестицидите кои што исто така може да имаат не само за бремените жени, туку и целокупно за населението негативни импликации, бидејќи тие пестициди дефинитивно знаеме дека играат улога на ендокрини дисруптори, тоа се супстанции, односно честички кои што прават хормонски дисбаланс. Еден интересен феномен кој што се надевам дека во некој од следните подкасти ќе имаме простор да го дискутираме и затоа апелирам да се ако има можност лицето да избере барем кај тие овошје и зеленчуци каде што знаеме дека повеќе кратно се прскани со пестициди, да го купуваат органскиот избор, значи јагодите, спањакот, јаболката, грозито, тоа се производи кои што повеќе кратно се употребувани врз нив пестициди, така што ако имаат можност да користат органски опции. Пиењето на вода исто така е еден горлив проблем, каде што повеќето верувам дека и конзумираат флаширана вода, меѓутоа советот сега дали да се конзумира вода од чешма или флаширана вода веќе е навистина дискутабилен и не е лесно да се даде конкретно совет, но исто така и рибата или морските плодови, месото од каде што го набавуваат, да колку што може биде од место каде што имаат некаква информација дека квалитетно се третира. А некој детокс намирници, да речеме, млекото обично се пие кога човек е отворен од некои материи. Нам на рударите им давале секојаш млеко да пијат кога излезат од рудникот за да се неутрализираат тие штетни материи. Мислам тоа важи за тие стари загадувачи како радиоактивни. За жал нема не постои некој начин кој што е медицински докажан или оправдан дека ние на тој начин може да ги сврлиме овие микрочестички, дури одредени истражувања кажуваат дека се депонираат дел во нашиот организам. Она што со сигурност може да кажеме дека позитивно би делувало е секако здравата исхрана, внесување на многу антиоксиданси кои што индиректно може да го подобрат нашиот имун систем, се со цел да се справи со овие микрочестички подобро, но за жал се уште медицината не е толку напредната да може да го најде решението. Можеби и во тоа ќе помогне, ќе видиме во иднина, но за сега нема некое решение. Нека ни е на здравје пластиката, тогаш што здравје да си ја носиме, барем да наздравуваме со стаклени чаши, звучни се. Останете во добро здравје.